стварно сме империја, бе. Жими Лозано и Есма. Абе, тој што ја напиша песната таа империја, бе, перверзњак, бе. Абе, сакаше на Европа да ѝ продае приказна дека као Есма е Олимпија, мајката на Александар Македонски, а Лозано е Александар Македонски, па сега као тие се у некој инцестуозен однос, па после секс, Есма, овај Олимпија, му вика на Александар: „Море, синко, мајчин, како прцаш, ама ај доста ме прцаш, мене оди малку прцај го светот, па направи од него голема империја, па овие од твоето племе да ти прават споменици, кај стигна џафте, курафте.“ Абе, луѓе, штета што не им се допадна песнава на народов и на овие фејсбуковциве, бе. Па мораше Луи Први Портокаловиот да се јавува да ја забрани да не иде на Евровизија. Па излезе она: „Империја, империја, клекни и по серија.“ Мислам, стварно штета, пошто Есма и Лозано се прекрасен дует од оној типон Busty Grandmamas Riding on Young Boys. И тој тип на дует може многу лесно да влезе у мода. Гледате, овај, следната година треба да ги пратиме Влачи Илиевски и Мирка Велинова. А после тоа може да идат Слаткар и Јагнула Куновска. Видовте вчера на Евровизија? Што не отидовме со империја? Видовте што се случи? Сега Есма место наопачки гаќите да ги облекува, треба да ги спушти на пола јарбол. Стварно, не е лошо да се пробава државново знаме со гаќиве на Есма, мислам, да се смени. Ова, као цирада на Фиќо се. Башка, кој има таков дует, заштедуеш на кореографија. Нема место, видовте вчера кој се избаци Есма, 15 квадрата сценава ја фати.